Предлог буџетот за 2020 година е потврда за заложбите на СДСМ за вистинската грижа за секој граѓанин. Продолжуваме да вложуваме во човечкиот капитал, во зголемување на платите и пензиите и обезбедување на повеќе пари кај граѓаните. Во предлог буџетот предвидени се средства за зголемување на платите од 10% во образованието, 25% за поголеми плати на лекарите специјалисти и 10% за платите на медицинските сестри. По одлуките за раст на минималната плата, растот на просечната плата, решението за стечајните работници, растот на социјалниот пакет за 300% и уште многу други мерки, со предлог буџетот за 2020 година предвиден е и раст и на пензиите. Имајќи ги предвид економските параметри минатите две години, посебно порастот на просечната плата за повеќе од 2297 денари и на минималната плата за 4000 до 5500 денари, одлучивме да има и зголемување на пензиите. За разлика од ВМРО-ДПМНЕ, која земаше од граѓаните за лажен барок, споменици, палми и криминални тендери, ние инвестираме во она што е важно за секој граѓанин. Новиот предлог буџет за 2020 година во здравството, образованието и социјалата предвидува инвестиција од вкупно 154 милијарди денари. Тоа е зголемување од повеќе од 10 милијарди денари во споредба со ребалансот од 2019 година, односно последниот буџет. Издвојуваме 1,5 милијарди денари за капитални инвестиции во здравството. Планирано е да отпочне проектот за изградба на новиот клинички центар во Скопје и продолжуваме со реализација на регионалната клиничка болница во Штип, во втората фаза на болницата во Кичево, реконструкција на болницата во Струга, како и завршните работи во болниците во Струмица и Тетово. Одвоивме 1,4 милијарди денари за капитални инвестиции во образованието, за реконструкција и изградба на училишни згради и спортски училишни сали, за реконструкција на студентските домови. Во 2020 година проектиравме реални капитални расходи на ниво од 23 милијарди денари. Инвестициите се наменети за интензивирање на инфраструктурните проекти, односно за патна и железничката инфраструктура, енергетската и комуналната инфраструктура, како и капитални инвестиции за подобрување на условите во спортот, заштитата на животната средина и правосудството. Како одговорна партија, продолжуваме со реализација на реални и одржливи политики, кои имаат за цел да го подобрат животот на сите граѓани. На прав пат сме. Инвестираме во човечкиот капитал и се грижиме за сите граѓани.